Поради немање на велосипедска патека низ градските улици во Гостивар, а со иницијатива на критичната маса, љубителите на велосипедот викендов групно продефилираа низ градските улици. Велосипедистите уверуваат дека сообраќајната култура е најголемиот фактор за безбедно движење и на велосипедистите и на пешаците. Идејата ја имаме пред повеќе од година и пол, но за прв пат ја реализиравме пред еден месец и ова го правиме со цел да се зголеми свеста во нашиот град дека велосипедот е нешто најнормално, не се користи само како детска играчка, туку како превозно средство и велосипедот треба да биде наше секојдневие и не треба да бидеме ставени во опасност кога возиме по улиците и сите други возачи кои што се во сообраќајот треба да не прифатат. Што според вас недостасува во градот за безбедно да се движите низ улиците? Најмногу недостасува култура. Било кој возач на моторно возило не го прифаќа велосипедот и велосипедистите, иако сите се движат според сообраќајните правила и прописи. Знаеме дека најбезбедни би биле ако би имале велосипедски ленти или посебно изградени велосипедски патеки. За жал, со експанзијата на градот тоа гледаме дека не е возможно. Сите сакаме да имаме велосипедски патеки, ама. На гостиварци поддршка им дадоа и учесници од Тетово и Скопје, кои во Гостивар пристигнаа со своите велосипеди. Исто во Тетово има како и што има и тука, се одржува еднаш месечно, се одржува, значи, во Тетово секоја втора сабота. Исто, значи, се одржува по главните улици во градот, чисто за да се дигне свеста, да се покаже дека може да се движи по улиците не само пешки, дека не мора само возило да запалиш за да стигнеш до било каде, дека со велосипед можеш и многу побрзо да стигнеш. Дојдовме да им ја покажеме поддршката на гостиварчани, затоа што блиску ни е, има доволно добар пат за да може да се стигне. Ние сме шест души, тргнавме од сабајле да возиме од Скопје до Гостивар со точак. Ова е втор пат во Гостивар да се организира групно возење на велосипед. Најавија, вакви настани во иднина ќе се организираат еднаш месечно.